Почитувани гледачи, добра вечер. Ново издание на емисијата Зум анализа. Вечерва со нас во студиото на Имнет телевизија градоначалникот на општина Штип, господин Иван Јорданов. Добра вечер, добро ни дојдовте во емисијата. Добро вечер и од мене. Благодарам на поканата и можноста да поразговараме за актуелни теми поврзани со нашиот град. Така, градоначалник, еве поминаа веќе 100 дена од вашиот втор мандат како прв човек на општина Штип. Изминатиот период можевме да видиме низа проекти кои што се работеа во самиот град, како и еден од поголемите проекти, односно реализација на булеварот Партизанска. За почеток, што би можеле да очекуваат граѓаните оваа тековна 2026 година, кои капитални проекти овде може да се издвојат, кои што треба да бидат реализирани? Вие напоменавте дека еве ги заокружуваме правите неколку месеци, 100 дена од овој мандат кој си носи нови предизвици и нови околности со кои се соочуваме. Ако направаме една паралела, како ми поминаа првите 100 дена од првиот мандат со првите 100 дена од овој мандат, има разлика во околностите затоа што тогаш се соочивме со други прилики, со други предизвици. Во овој мандат сосема други се околностите, предизвиците и плановите. Јас ќе кажам дека тоа кое што следува во Штип е нешто кое е било посакувано во изминатите децении. Поголемите капитални проекти кои градот ги заслужува и кои ќе се реализираат, ќе започнат да се реализираат напролет, дел од нив ќе бидат завршени во оваа година, дел ќе бидат во фаза на реализација, затоа што станува збор за крупни капитални проекти. Јавност веќе е информирана, можеби некои од граѓаните се уште се двоуми, затоа што во минатото биле научени да слушаат само ветувања, расфрлања со проекти, мафтање со хартија, но на виделина или на терен ништо од тоа не било реализирано, но еве затоа што времето е пред нас, затоа што веќе тендерската постапка е завршена, избрани се најповолни економски оператори кои ќе ги изведуваат овие активности. Јас само ќе ги набројам во прва фаза оние проекти кои веќе се завршени, со завршени тендерски постапки, со обезбедени финансиски средства и оние кои во текот на 2026 година ќе започнат да се работат со идно тендерирање. Во минатото сме споделиле со јавноста дека крупен капитален проект е продолжување на уште еден булевар. Булеварот Партизанска го напоменавте вие. Ако пред 5 години некој го споделил во јавноста булеварот Партизанска, ќе имало многу прашалници, па како тоа ќе се реализира, таму има на трасата домакинства, но еве се заврши булеварот Партизанска и тоа е стратешки план на една општина. Тоа што сакам да го споделам е дека булеварот Гоце Делчев, кој моментално завршува кај населба Железничка, од населба Железничка до пред населба Три чешми или практично клучката кај Три чешми ќе биде продолжен во должина од нешто повеќе од 1,7 километри и ќе имаме едно модерно решение, дислоцирајќи ги одредени руинирани објекти на самата траса, проширувајќи ја сообраќајницата, обезбедувајќи еден побрз проток и посигурен проток на возила и на пешаци, и нормално поврзување на населба Три чешми од оваа точка со пешачка патека до самата населба. Тоа е проект кој е веќе завршен, економскиот оператор е познат и очекувам некаде напролет, заради временските прилики, со почетокот на новата градежна сезона да се навлезе и веќе да се работи интензивно со засилена динамика. Друг проект кој е, еве да се изразам, потреба на граѓаните и ако во минатото сме го комуницирале како нешто кое е невозможно, е тврдината Исар. Тврдината Исар е исто така завршен проект, тендер, кој за неколку месеци од сега ќе започне да се реализира, имајќи во предвид дека имаше потреба да се извадат сите конзерваторски одобренија затоа што е заштитено под Музеј за заштита на културно наследство, е еден проект кој предвидува реставрација, конзервација, изградба на зидините во форма во која ќе се запази тој автентичен изглед, со 3 куполи и со целосно осветлување на тврдината Исар и со одредена пристапност до неа. Тоа е проект кој верувам дека ќе додаде вредност во нашиот град од повеќе аспекти, затоа што ние ја имаме моментално, го имаме Исарот,
го презентираме како еден символ на градот. Штип е познат како градот под Исарот, но некако Исарот не е достапен, немаме содржина. По примерот на Скопско кале и Охридската тврдина, ова е еден таков обид да се додаде вредност во нашиот град, заштитувајќи го тоа историско, културно наследство кое го имаме како град и кое треба да го негуваме. Да продолжам понатаму, бањата Кежовица е наш ресурс, термалната вода е наш ресурс кој мораме да го искористиме. Јас можам да ветам дека ќе направам се од себе. Дали ќе успеам, времето ќе покаже, да мотивирам инвеститори кои ќе создадат содржини во тој дел, кои содржини ќе го развијат бањскиот и здравствениот туризам на тој потек од градот. Ние како општина моментално работиме на создавање на инфраструктура. Се очекува наредните месеци покрај кеот на река Брегалница, веднаш во долж на стадионот Кежовица да започне да се реализира еден парк, кој е веќе практично одвоен со финансирање. Паралелно на тоа да започне да се реализира теренот Кежовица, да се направи помодерен со вештачка трева, да се направат спортски терени, да се уреди кеот на река Брегалница, да се направи нова пристапност. Обиколницата овде ќе ја додадам како крупен капитален проект. Обиколницата која ги поврзува железничка населба Пребег со Плуждино и Мерите и Бања Кежовица. Тоа е еден нов дел на Штип кој досега никогаш не бил третиран, не бил урбанизиран. Таму имаме постоечки дупови кои ќе овозможат идна урбанизација заради тоа што обиколницата која се гради во моментов ќе овозможи пристапност. Но не е само потребно да се донесе сообраќајница, се работи и на резерварот Мери и резерварот Пребег, кои се веќе физички изградени. Останува следната фаза за нивно цевководно поврзување од резерварот Пребег, резерварот Мери со останатите делови на градот. Овде мислам на Плуждино населбата, на индустријата и на високите делови од градот кои се наменети да се водоснабдуваат со резерварот Пребег. Тоа се крупни капитални проекти кои сега ги јас нафрлам, дел од нив јавноста ги знае, но годинава ќе се работи на нив. Да продолжам понатаму. Друг проект кој е предвиден да се реализира во рамки на она кое што е веќе завршено и тендерирано е нова сообраќајница поврзувајќи ја новата зграда на клиничката болница. Можам да се изразам дека и досегашната постоечката клиничка болница, средното медицинско училиште Јане Сандански со нова сообраќајница двонасочна која ќе излегува кај новиот кружен тек Пролет. Тоа значи дека 3 сообраќајници, Мирче Ацев, Вита Попјорданова и Љубен Иванов, кои водат на тој дел од градот, ќе бидат растаретени со формирањето и создавањето на оваа нова сообраќајница. И овој тендер е завршен. Очекувам напролет да се почне со активности. Избрана е најповолна фирма, компанија, економски оператор кој ќе ја гради и верувам дека ова ќе придонесе за намалување на сообраќајниот метеж кој се јавува на овие 3 улици затоа што најповеќе се користат и од страна на учениците, од страна на од страна на жителите на тој дел од градот, но и на пациентите кои транзитираат до клиничка болница Штип. Предвидуваме завршен е тендерот, нов кружен тек веднаш до Евана на булеварот Партизанска. Тоа е едно постоечко сообраќајно решение кое е помалку безбедно компаративно со кружен тек. И овде активностите поврзани со тендер се завршени. Избран е најповолен понудувач кој ќе влезе да го реализира сето ова. Скада системот на јавното претпријатие ИСАР исто така е завршена постапката, ќе се влезе во електронско дигитално контролирање на загубите на вода, на протокот на вода на јавното претпријатие и со тоа ќе имаме една евиденција на дигитален начин дали во одреден дел од градот имаме зголемена потрошувачка, дали имаме загуби на вода, дали имаме нефактурирани издатоци на вода. Сето тоа е во корист на намалување на загубите кои јавното претпријатие континуирано ги има по однос на загуби на вода и негативно финансиско работење.
Да продолжам понатаму. Тоа значи дека граѓаните може барем од оваа пролет да очекуваат низа на проекти кои што треба да бидат реализирани во Штип. Дефинитивно, ова се само еден дел од проектите. Надвор од овие проекти кои сега ги комуницирам, ние како општина веќе распишавме нови јавни набавки за нови улици, повеќе од 20 на број во неколку населби од нашиот град, кои се со помал опфат, еве да кажам, улица Питугули, која се наоѓа непосредно до телевизијата Емнет, е ставена во овие 17 улици. Улици во населба Баби, улици во населба Леваци, улици во населба Пребек. Значи, станува збор за тековно одржување, не станува збор за нова инфраструктура како предмалку која ја споделив, туку улици кои се дотрајани, амортизирани, кои ќе бидат реконструирани. Еве во населба Леваци ќе бидат опфатени неколку улици кои се планирани да бидат Асно, Боро Милевски, Коле Неделковски, можеби некоја ќе сгрешам. Станува збор за улици кои се коцка и кои претходно треба да се направи замена на канализационата и водоводна мрежа, третирање на тротоарските површини, двослојно асфалтирање и ставање на сообраќајната сигнализација. Значи, тоа се проекти кои тековно ќе се реализираат во оваа 2026 година, а она кое што сакам да го споделам е дека во 2026 ќе бидат завршени два нови крупни проекти кои досега не се ставени во функција, мислејќи овде на спортскиот центар Джексон, кој има капацитетност од 1100 посетители и кој ќе биде спортски храм за повисок ранг на надпреварување, сала која му фали на градот Штип, има потреба од такво спортско здание, од таков објект, и паркот Иднина, кој парк некаде на пролет ќе ја добие се извинувам, изгледноста и сето она кое што е предвидено во рамки на тој парк, содржината која е предвидена, и верувам дека посетителите, рекреативците, сите оние кои ја користат велосипедско-пешачката патека, ќе имаат едно ново катче, каде што ќе го може да го поминат своето слободно време. Имате и апсолутно мнозинство во Советот на општина Штип. Како се донесуваат одлуките овде, како можете практично да ја искоментирате работата на опозицијата? Дали наидувате, барем во првите 100 дена од вториот мандат, на почетокот споменавте дека разликата кога се прави помеѓу првиот и вториот мандат е голема, меѓутоа има ли критики, има ли напади од страна на опозицијата и како се носат одлуките во самиот Совет? Видите, природно е да има критики, природно е да има различни мислења и различни ставови. Јас сум свесен дека како ќе поминува времето, некои ќе се согласуваат со одредени одлуки, некои ќе ги негираат тие одлуки. Опозицијата има една единствена работа да не се согласува со политиките, одлуките кои ние ги моментално носиме и нема ништо спорно, тоа е нивна работа. Единствено нешто што замеруваме е кога се пласираат дезинформации, шпекулации, нешто кое не е проверено. Еве, ќе споделам една информација. Прочитав на официјалната Facebook страна на опозиционата партија дека одреден потпорен зид кој фушлерајски бил изграден благодарение на нашето фушлерајско работење паднал. Тоа е потпорен зид кој пред 50 години бил изграден и е во собственост на клиничката болница, односно во парцелата на клиничката болница. Значи, ова е класична дезинформација. Исто така имаше дезинформации поврзани со Динопаркот, очекувам да има други дезинформации, шпекулации кои имат една единствена цел да му нанесат штета на сопствениот народ. Затоа што вие кога ќе пласирате лажна вест и дезинформација, луѓето се загрижени и тоа не му носи развој на градот. Можеби во нивните намери успеваат да ја дефокусираат јавноста од она кое што е примарната потреба на граѓаните да се грижат за, еве да кажам, развојот на нивниот град, да се подобри средината. Има теми на кои што треба да се дискутира. Јас сум свесен дека имаме теми кои не засегаат сите нас и кои мора да ги решиме.
Еве јас лично не сум задоволен од сообраќајот во централното градско подрачје. Јас лично не сум задоволен од состојбата со бездомните куќиња. Јас барам начин како тоа да се надмине. И овде можеме да се вклучиме во меѓусебна дискусија, предлози, давање нешто кое ќе биде во насока на изнаоѓање на подобро решение. И тоа е според мене коректив и задача на една опозициона партија. Но пласирањето на лажни вести, на дезинформации со цел да се создаде одредено мнение, еве ќе искористам приликата со актуелната тема за Основното училиште Гоце Делчев, се создаваат одредени Facebook групи да се спаси училиштето и сега се прашувам кои ги шири тие стравови. Тоа се теми кои ние ги комуницираме, ги разговараме. Но лажната вест, шпекулацијата не создава ништо добро, туку само создава поделеност, а кога имате поделеност, нема развој во општината. Има проблем кој не се решава за да се создаде проект, туку проблем кој се решава за да се разјаснат одредени прашања кои се создадени за да се дефокусира јавноста. Споменавте и самиот дека најактуелна тема деновиве која што се комуницира во јавноста е Основното училиште Гоце Делчев. Информацијата беше дека ќе дојде до негово затворање, се до вашата изјава дека нема да се затвори Основното училиште, туку ќе има оптимизација на ресурсите. Најавивте дека ќе имате средба и со родителите, меѓутоа и со наставниците. Какви се последните информации и што може да очекуваат и самите ученици, меѓутоа и наставниот кадар кога е во прашање ова основно училиште? Добро, благодарам на прашањето. Еве ќе искористам приликата малку поопширно да дадам одговор на оваа тема која е сериозен проблем. Проблем кој се провлекува со години наназад. Ова не е проблем кој се може да се адресира на едно место. Овде имаме вина и одговорност сите чинители. Кога велам сите чинители, мислам се ставам и јас во исти кош, заедно со наставен кадар, со политика на ресорно министерство, со совет, со родители одредени. Значи, станува збор за еден проблем создаден кој се провлекува низ години наназад, а потекнува од тужбата која е поднесена од страна на група родители дека во Основното училиште Гоце Делчев има сегрегација. За јавноста да појаснам, тоа значи дека има чисто македонски паралелки и чисто ромски паралелки. Барањето на групата родители кои поднеле тужба во Европскиот суд за човекови права е да има мешани паралелки. И тој спор се провлекува со години наназад, затоа што пред 15 години се дозволило тоа. Тој спор се провлекува со години наназад, но за се има крај. Добивме известување од Министерството за образование дека од УНИЦЕФ е дојдена комисија од Европска унија кои неколку пати ја проверуваат состојбата во Гоце Делчев, констатираат дека мерките кои претходно сме ги вовеле за намалување и десегрегација не вродиле со плод и велат штом вие не превземате мерки во насока на десегрегација, на создавање на мешовити паралелки, пресудата значи дека првата фаза е да направите, да спроведете мерки, а втората фаза е да плаќате парични средства. Ако некој свесно дозволува да од буџетот на државата, од буџетот на школата, од буџетот на општината се плаќат парични средства, а не превзема ништо, сноси кривична одговорност, затоа што свесно допуштил оштетување на буџет. Дали тоа е еден износ или друг износ, јас не навлегувам. Не знам колкав е тој износ, но тоа ќе ни се случи. Во разговор со сите чинители, предочивме дека имаме сериозен проблем. Ако дојде ред општината да плаќа стотици илјади евра или не знам одреден износ, овде проблем веќе имаме сериозен, затоа што јас немам право од парите на граѓаните да платам нечија неодговорност. Затоа што веќе ќе сносам кривична одговорност и овде нема милост. И во разговор со другите релевантни чинители ние бараме решавање на проблемот. Дополнителен проблем кој се создава е тоа што од оваа година Министерството прати допис дека ќе има оптимизација на ресурсите. Што значи тоа? Тоа значи дека сите простории
кои се во рамки на образовните институции мора да бидат рационално искористени. Дали во нив ќе има целодневен престој, дали ќе има настава, независно мора да бидат рационално искористени како и наставниот кадар. Затоа што во моментов ние имаме училишта кои имаат паралелки, класови со по 5 деца. И овде немаме ние нормално образование во клас со 5 деца. Овде никој од 1 септември нема да дозволи да имате паралелка или клас со 5 деца или со 10 деца. Законскиот минимум е 20 деца. Тоа што во минатото било допуштано од нечија власт, стратегија и слично, но еве политиката на моменталното раководство е дека во такви услови нема здрав развој на образованието, нема развој на образованието, тие дечиња се дискриминирани затоа што имаат 4 сокласници или 2 или 3 сокласници и мора да има законски минимум паралелки. Тоа значи дека ако ние не направиме оптимизација, дека тие наставници, професори, наставен кадар кои се наставници на клас од 5, од 7, од 10 деца, ќе останат без работа. Значи, имаме сериозен проблем. И во таа насока се размислуваа неколку опции, неколку варијанти. Штип е студентски град. Ние имаме потреба од факултети. Нормално е да комуницираме со универзитетот, нормално е да комуницираме со ресорното министерство кое практично не анимира сите нас. И во таа комуникација се дадоа неколку предлози, кои предлози беа презентирани на наставниот кадар во основното училиште Гоце Делчев. Наставниот кадар едногласно одлучи дека не сака и не дозволува да има оптимизација во тој степен да има фузирање од една образовна институција во друга со цел да не остане никој од наставниот кадар без работа, туку дека исклучиво е наставот да остане вака како што е концепирано основното училиште Гоце Делчев. И јас тоа го почитувам. Но овој став јас морам да го презентирам и на ресорното министерство и на родителите, затоа што во меѓувреме некој пласира дезинформација и создава паника и страв. Дека има потреба од размислување и дека има проблем има. Дека ние во септември ќе се соочиме со проблемот, ќе се соочиме. Но тоа е колективна одлука на наставниот кадар во основното училиште Гоце Делчев и јас ќе ја почитувам. Дали ќе има паралелки со помал број на ученици, ќе има. Дали нема да добијат согласност од Министерството за образование, нема да добијат согласност. Ќе треба дечињата од овие паралелки да се префрлат во другите класови каде што има услови за една паралелка. Дали ќе има потреба за десегрегација, за мешовити класови, ќе има. Никој нема да дозволи од 1 септември во основното училиште Гоце Делчев да има чисто ромски паралелки или чисто македонски паралелки, затоа што ќе сноси кривична одговорност. Кој е спремен да се стави сам себе во ризик, свесно да прави оштетување на буџетот, затоа што така сакале родителите или така сакал градоначалникот? Никој. Овде ќе имаме проблем. Тоа е суштината на состојбата. Сега, јас кажав и во мојата изјава, дека јас ќе разговарам со наставниот кадар, денес ќе разговарам со Советот на родители. Ќе ја презентирам состојбата, ние овие факти и овие состојби мора да ги кажеме. Затоа што тоа е одговорност која ја носиме со себе. Имало во минатото ситуации кога по природен пат одредени училишта биле затварани. Ја промениле својата намена од основно училиште во целодневен престој и слично. И никому не му е драго кога се затвара училиште, сите сме насмејани кога се отвара училиште. Но бројот на деца во моментов на територија на општина Штип е помал со пред 10-15 години, а бројот на наставен кадар е ист или поголем. Так. Тоа значи дека имаме општини каде што имаме зголемување на бројот на деца. И формулата за пресметка на плата, средства кои ги добива општината од Министерството за образование е по бројот на ученици, а не по бројот на паралелки. Така да овде се треба да се земе во предвид
Што ќе доведе 1 септември? Така се размислували на можни решенија кои што би можеле да се искористат на 1 септември со оглед на фактот дека и самите споменавте дека има доста проблеми кои тогаш ќе излезат на виделина. Ова се проблемите кои ќе излезат на виделина. Од друга страна имаме тенденција да постоечката реонизација не се почитува. Тоа значи дека имаме родители кои своите дечиња ги запишуваат во училиште, во друго училиште, не во тој реон каде што припаѓаат, искористувајќи го правото кое е согласно закон, доколку има празно место во одредено училиште, да го запишат своето дете таму. И тоа е согласно закон. Вториот момент кој што се случува е да ги менуваат своите адресни места, кој е исто така законска можност, за да го запишат своето дете во друго училиште. И овде никој не може да ја спречи таа тенденција затоа што законот го дозволува тоа. Јас не сум тој кој менува закони, кој може да го спречи тоа. Дали е тоа исправно, не можам да бидам одговорен за одлуката на одреден родител каде да го запише своето дете, немам такво право. Но имам право да се грижам за буџетот на општина Штип. Доколку буџетот на општина Штип е доведен до дополнителни трошоци, јас морам тие трошоци да ги адресирам некаде и тоа е цената која што треба да ја платиме. Дека треба да се случат промени, ќе се случат промени. Во прва фаза нема да биде затварање на училиште, туку ќе биде десегрегација и намален број на паралелки во сите школи. За понатаму, дали ќе обстои едно, друго и трето училиште не зависи од мене, зависи од бројот на ученици. Како што кажав пред малку, имавме во минатото, еве, подрачното училиште во Ново село, каде што јас живеам, е затворено. Од иста причина, од намален број на ученици. Затоа што нема доволен број на паралелки на ученици, училиштето е затворено. За воља на вистината, во училиштето Гоце Делчев има број на ученици, но имаме проблем со сегрегацијата и овде е решавањето на проблемот. Мораме да ја решиме сегрегацијата. Но има исто така и потреба од намалување на бројот на паралелки и на класови и намалување на бројот на наставници. Минатата година се затвори подрачното училиште во Чардаклија. Така. Ние не можеме да недомакински се однесуваме доколку после 5-10 години, после 3 години не знам каква ќе биде состојбата, сите сакаме да има доволен број на дечиња, да на 1 септември ги дочекаме информациите с позитивни вести, да кажеме дека имаме зголемување на бројот на ученици, но бројките не се такви. Бројките се тие кои што се, мораме да и прекосиме на реалноста, да се исправиме и да наоѓеме решение, но не на штета на буџетот на општина Штип, затоа што повторно ќе кажам. Проблем во кој сме вовлечени сите е проблем за сите заеднички. Јас имам најголема одговорност и затоа комуницирам со сите чинители, но сите чинители треба да бидат свесни дека со секоја дезинформација, со секоја подкревање на тензија нема да се реши проблемот. Еве, прочитав на одредена група на социјалните мрежи, протест, не знам, собирање за да го спасиме. И еве сега јас ќе прашам, еве јас ќе излезам на тој протест, што ќе направиме? Ќе донесеме 500 нови дечиња на 1 септември некаде каде што фалат? Не знам, ќе направиме нешто кое што не. Мораме да се соочиме со проблемот. Има две опции: да се намали бројот на паралелки и наставниот кадар, да се реши сегрегацијата и да немаме проблем, или да се фузираат образовните институции и никој да не остане без работа, односно да се рационализираат ресурсите кои ги имаме во моментов. Што ќе се одлучи? Одлуката на наставниот кадар е да се намалат паралелките, да се реши проблемот со сегрегација. 1 септември е пред нас предизвик кој мораме да го решиме. Исто така актуелна тема е безбеден град. Од 1 февруари треба да почне да стартува во Скопје, Куманово и Тетово. Вие најавивте дека ќе бидат поставени камери кои што ќе бидат поставени во училишни дворови, градинки, на јавни површини, паркови, со цел да се зачуваат и институциите, меѓутоа и урбаната опрема која што практично се поставува и уништува во градот. Дали истите камери ќе можат да се користат и за безбеден град и кои се плановите на општината кога станува збор за Safe City?
Овие камери кои се во процес веќе ќе започнат да бидат во процес на поставување заради тоа што веќе е даден налог за работа на економскиот оператор и на 156 позиции ќе бидат инсталирани. Нема да имаат функција на преку нив да се изрекува директен платен прекршочен налог за сообраќаен прекршок, туку ќе имаат функција на контролирање и видеонадзор на јавна површина за заштита од девијантно однесување, уништување на урбана опрема и ќе служат како доказен материјал во одредена постапка на СВР-Штип. Нормално и на комуналните инспектори, затоа што ќе има 24 часовен мониторинг центар. Односно лица кои во тој мониторинг центар ќе ги надгледуваат сите овие камери и врз основа на тоа ќе можат да забележат одредено девијантно однесување, затоа што станува збор за паметен систем. Кога има одредена појава, тој ја регистрира и дава информација во тој мониторинг систем дека на одредена локација има уништување и слично. Сообраќајните прекршоци, повторно ќе кажам, нема да бидат во оваа фаза, затоа што тоа е друг софтверски систем кој е имплементиран во главниот град и во некоја втора фаза, верувам, согласно најавите на Министерството за внатрешни работи, ќе биде имплементиран за сообраќајните прекршоци и во останатите градови од државата, вклучувајќи го и Штип. Инаку, овие камери, 156 на број на 156 локации кои ќе бидат поставени, ќе имаат ваква функција како што предмалку споделив, и тоа е еден чекор во насока на поголема контрола, визибилност на она што ни се случува последователно во парковите, на пешачката патека, пред училиштата, пред градинките, да вршиме мониторинг и да забележиме одредени девијантни појави кои ќе бидат против сторителите на овие девијантни појави покренето кривична пријава, прекршочна пријава во зависност од дејанието кое го сториле. Ќе користат, верувам, многу на Министерството за внатрешни работи, самиот факт дека пред секоја градинка, пред секој училиште ќе има поставено безбедносни камери, ќе биде од еден безбедносен аспект многу корисно за родителите, за дечињата, за наставниот кадар, затоа што и да се случи во моментов. Во одредена институција или на јавна површина, многу потешко се одвива истрагата, доказната постапка и сето она кое што ќе треба да утврди кој е сторителот на тоа кривично или прекршочно дело. До крајот на годината треба да бидат практично отворени двата Lidl маркети, докаде изградбата, имате ли комуникација, што се очекува во наредниот период во тој дел? Двете локации кои се предвидени се веќе практично одобрени од страна на општина Штип, издадено одобрение за градба, едната локација е во понапредна фаза, на неа може да се забележат и да се забележи изградбата и изгледноста на објектот кој таму ќе го има, но сепак станува збор за одлука и политика на компанијата, која верувам дека има политика воеднаш насекаде во државата да стартува со работа. Така да верувам дека Штип нема да биде изолиран случај или некој друг град, туку самата компанија која ќе стартува со дејност во Македонија и ќе стартува одеднаш во сите центри во која е стационирана. Посакувам тоа да биде најбрзо што може, но согласно очекувањата верувам дека секоја година велиме оваа година ќе стартува со работа, но сепак тоа е деловна политика на компанијата која има донесена одлука, ги има поднесено и спроведено сите дозволи за градба, веќе има започнато со активност, но се чека, очекувам оваа година да биде годината во која ќе се стартува со дејност во оваа компанија, која со својата дејност е трговска компанија и која ќе ја зголеме конкурентноста и ќе донесе нови вредности и конкурентски предности во оваа трговска дејност. Така, изминатите денови беше објавен и оглас за финансирање на спортски клубови, како ќе оди распределбата на финансиските средства од страна на буџетот на општина Штип по клубови. Така, најголем буџет за спорт имаме годинава. Голем дел од овие средства ќе бидат префрлени на спортските работници, на спортските клубови, на стипендирање на спортисти, на спортски резултати, опфаќајќи ги сите спортови, индивидуални, колективни,
Нешто кое што оваа година ќе биде компаративно повеќе од годинава која што измина е состојбата со фудбалскиот клуб Брегалница, затоа што пропадна тој обид акциите на фудбалскиот клуб Брегалница да бидат превземени, купени од страна на инвеститор. Жалам што е тоа така, но состојбата на пазарот е таква. Обидите не секогаш се реализираат согласно потребите и замислата, и кога имаме на таква состојба, општината мора да го исфинансира фудбалскиот клуб, затоа што е во единствен клуб кој е во собственост на општината е практично фудбалскиот клуб Брегалница. Ние не застануваме овде, преговараме, разговараме сериозно со спортски подружувачи кои верувам дека ќе дадат целосна и значителна подршка во финансирањето на спортскиот клуб Брегалница, но некоректно од моја страна и неодговорно би било пред време да објавувам, поучен од искуството во минатото, кога имавме на таква неубава ситуација да не успее до крај да се реализира замислата и намерата на сите чинители. Ако фудбалскиот клуб Брегалница помине во првата лига, тоа значи ли дека општината ќе продолжи 100% да го финансира клубот со оглед на фактот дека тогаш буџетот треба да биде многу поголем? Не. Ова прашање јас неколку пати досега сум го одговорил дека општината мора да најде приватен инвеститор, собственик кој ќе финансира и кој ќе вложува во спортот, затоа што станува збор за прескапа работа. Некоректно ќе биде од страна на општината да финансира еден таков професионален спорт со такви потреби како што се создадени во оваа лига, така да исклучиво само со поддршка на приватен собственик и инвеститор. Споменавте дека е во тек изградбата на Джексон, тоа е практично терен кој што му е потребен на градот Штип. Ќе може ли овде да се играат меѓународни надпревари, како ќе бидат задоволени условите со трибини, со сали, еве паркинг простор пред самиот Джексон и така натаму? Спортскиот центар Джексон се гради по највисоки стандарди. ФИБА подлога, ФИБА паркет, трибинскиот простор е со капацитетност од 1100 посетители, тристрано следење на надпреварите. Целата спецификација и сите стандарди се запазени да се одвиваат надпревари од највисок ранг, вклучувајќи ги овде кошарката, одбојката, понекогаш професионални ракометни надпревари, затоа што оваа сала исклучиво ќе се користи за надпреварувања, не за тренинг центар, за да се сочува и да не се амортизира толку брзо. Дополнително овде како еден храм може да се одржуваат и други манифестации, турнири во индивидуални спортови, мислејќи овде на карате, на борење, на бокс, затоа што има огромен трибински простор, огромна површина на терен и помошни простори кои се во рамки на самиот спортски центар, кои ги задоволуваат потребите на едно надпреварување од висок ранг. Кога треба да започне изградбата на трибината на градскиот стадион? Трибината на градскиот стадион направивме една мала корекција на постоечкиот проект за да биде во визибилна сличност со веќе изградената трибина, да почнува од исто ниво трибинскиот дел каде што посетителите се сместени на самата трибина и продолжување на стрешницата која не е случај со веќе изградената трибина. Ова кога ќе биде завршено во следните месеци, веднаш ќе биде распишан повикот, тендерот за избор на најповолен понудувач за изградба на оваа трибина, која е наспроти веќе постоечката, и со тоа сметам дека фудбалскиот терен или стадион во Штип ќе добие еден помодерен изглед со поголема капацитетност за посетители и можност да има посоодветен развој на фудбалот во нашиот град. За крај би ве прашала, пред краток временски период почна со работа и затворениот базен во Штип, кој се може да го користи, како моментално се движат работите кога е во прашање истиот? Убаво прашање, затоа што доста често случајни минувачи, пријатели,
странки ме контактираат по однос на оваа прашање. Тоа кое што беше наша задача е еден објект кој беше комплетно запоставен. Судбината не се знаеше дали ќе биде завршување на објектот или, како и многу други проекти, со стагнација и со нереализација, да го откочиме процесот на градба, и тоа го направивме. Помина еден извесен период на впишување во и превземање на објектот, затоа што инвеститор на објектот е некогашната Агенција за млади и спорт или сегашното Министерство за спорт. Помина еден период на административни дозволи затоа што станува за превземање и упишување во катастар, затоа што кога превземате еден ваков објект, морате да ги запазите сите административни обврски, затоа што во него се одвива дејност која, што и да се случи во одреден случај, мора да сноси некоја одговорност. И помина одреден временски период кој од практично физичката изградба до пуштањето беше, еве да кажам, подолг временски период за да можеме веќе објектот да го ставиме во функција. Што следува понатаму? Веќе објектот е ставен во функција и во него има посетители, овде мислам на дечиња од училишна возраст кои се запишуваат во неколкуте школи за пливање. На територија на општина Штип веќе гледам дека се отвараат нови школи за пливање, и тоа е за поздравување, затоа што сите тие имаат еднакво право на користење, закупување на простор во рамки на овој базен. И она кое што е правило на користење е дека сите рекреативци, сите оние кои што сакат да го користат базенот, ќе можат да го користат исклучиво преку школите за пливање. Затоа што мора да има одреден кодекс на однесување внатре, мора да има почитување на правила на однесување внатре и мора некој да одговара и да гарантира за членовите кои ќе го користат тој објект. Не може рандом наш сограѓанин, без да ги почитува правилата, без никој да одговара за него, да дојде, да си плати и да влезе. Мора да има спортски колектив, здружение, да членува во него, за него да гарантира тоа здружение, тој спортски клуб, дека истиот ќе ги почитува правилата, кодексот за користење на таа површина. Која е нашата тенденција? Тој објект е јавен интерес. И тој објект не треба да биде користен, односно да биде затворен и него да го посетуваат само одредена група на корисници. Не треба тој објект да биде прескап за корисниците. И овде општината мора да го заштити тој јавен интерес. Истото се однесува и за Динопаркот и за сите други содржини киното во Штип, кои што ги создаваме како социјална потреба на модерното време. Потребата на граѓаните на општина Штип, кога живеат во една урбана средина, е да имаат кино, да имаат Динопарк, да имаат утре Луна парк, да имаат затворен базен, еден па друг, и така да има еден социјален дел, социјален момент во животот на секој еден наш сограѓанин, но и на сите посетители од страна кои доаѓаат во Штип. Дали општината може сама да го менеджира тој објект е веќе прашање. Затоа што не е проблем вие да создадете нешто, проблем е да го одржувате. Ако општината сама го менеджира тој простор, има потреба од обавување на друга дејност, која дејност се коси со, еве да кажам, здраворазумно однесување. Потребни се инструктори, потребни се нови вработувања, кое што едно што е трошок на општината, друго потребни се лиценци и слично. Затоа размислуваме менаџирањето на ваквите објекти, која во јавноста се презентира дека општината го дала на некој како поклон, е да биде на лица кои тоа ќе го менаџираат и кои ќе го практично овозможат ќе овозможат пристапноста на луѓето во тие објекти, одржливост да има тој објект, при тоа општината да заработува, но друг да менаџира. Тоа е една форма на јавно-приватно партнерство, кое во јавноста се презентира дека општината дала некогуму нешто да работи и да се збогатува. Не е така. Општината со добро менаџирање може да најде луѓе, менаџери кои ќе ги управуваат овие содржини
ќе го управуваат киното, ќе го управуваат динопаркот, ќе го управуваат затворениот базен, утре ќе го управуваат луна паркот кој сакаме да го правиме. Затоа што ако биде оставено на чуварската служба на одредено јавно претпријатие, нема да постои таа содржина. Одговорно, поучено од искуството од минатото, кажувам дека нема да трае повеќе од неколку месеци. Ќе се уништи опремата, нема да има одговорност. Затоа имаме друг концепт, кој не значи давање на собственост на некое трето лице, туку менаџирање од негова страна, а при тоа општината да создава финансиски приход и да го контролира влезот, да биде достапен за сите граѓани, за да не се создаде ограниченост таа содржина во градот да ја користат само оние кои што имаат финансиска капацитетност и можност. Тоа е суштината и концептот кој сакаме да го создадеме, а кој во јавноста се презентира како нешто кое што опозицијата сака да го прикаже како давање на поклон на некого или не знам што. Градоначалник, јас ви благодарам за вечерашното гостување во нашата емисија. Благодарам на можноста, верувам дека искоментиравме најразлични теми кои се поврзани со нашите сограѓани и верувам дека веќе работите за овие теми се многу појасни, но и за останатите теми кои во следна прилика ќе ги искоментираме. Почитувани гледачи, ви благодарам за одвоеното време и останете на програмата на ИМНЕТ телевизија. Довидување. ИМНЕТ.